Стадион. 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 Студио Штип 032-397-727. SMS контакт 142-177. Верувам дека слушателот е се уште на линија, дека е можеби малку поупорен затоа што ја развлечкавме малку ситуацијата, односно муабетот. Добар ден за кого? Алло. Намалете го ве молам радиото, ајде повелете. Чеке да го намалам, шите. Ајде, си имаме душани, ајде повелете. Дали се слушаме, Анета, сега добро? Се слушаме, да. Сакате да поставите прашање до господинот Ангелов или сакате да ни кажете зошто не бива за Европа и зошто не сакаат соседите? Анета, прво да ве поздравам вас до студијето. Благодарам. Многу топол поздрав за господино Стојанчо. Да кажам дека тој е гордост наша македонска и сите што да постапките негој се гордост наша македонска и треба да го следим. Саше, не врти го грбот према ветрот, оти ќе добиеш и јас. И тешко од него да се културиш после. Што се каже, кажеш? Тебе ниш јас ми те вака, дали беше прекова или друга емисија, ми те крена вака ли високо некаде кон облаците. Тоа беше во оние на едно друго студио кога работеше он почетокот. Господине, не разбирам облаци, ветар, ишиес, нешто дајте. Ајде нека кажи, Сашо е. Сашо, остави го, нека разбирам што сака да ми каже, тоа добро де, остави го човекот. Па него разбирам како да го оставам, да објасни сака да му каже. Саше, ќе го одгатниш, ќе ти помогне Анета или другите после. А, шифрираме сега тука. Вите, Анета, ќе се послушам со неколку поговорки. Коза која се дели од стадото, ја јади волкот. Добро. Овај. Има една друга поговорка, барала шута рогој ги изгубила ушите. А уши 4, добро е за денеска. А има една поговорка, рогој пуштил 5 рогови, а нашиот Петре пуштил рогови дур до Персија. Ама добро, јасно е, јасно е. Му ги кршат роговите, знаеш. Ајде, вица за трпе сега, може ли да вица трпе сега? Ајде, имате ли прашање до господинот Ангелов или ќе зборуваме за Европа? Не, немам прашање затоа што Ангелов сум го слушал многу. Така? И лично сме разговарали, сме се сретнували и на други трибини и така. Го познавам добро, многу добро и затоа ушеничко поздравувам и желувам му добро здравие и да продолжите. Е, сега, кој е крив за ситуацијава? Добро. Кај нас зошто не примија, кој не сака? Кој ни пречи? Сметам дека сами се пречиме. Сами се пречиме затоа што пуштаме ногој, а рогоите ние ги пуштаме многу далеко, а некој не ги крши полека, не чука по рогој. Овај, барабе рогој, снимавме некои филмови, одиме некоја политика. Многу рогови денес. 100 години, те една иста политика, фобиство према нашите комши, посебно према истиот. Фобијата. Добро. А сите што изразуваат некаква како да речам. Добро, еве јас вака ќе ве прашам, зошто Бугарија ни го врти грбот? Филмство некоја ако издразиме, тогаш го дочекуваме на нож. А го дочекуваат на нож кој ги спомна еден Стојанче од нив. Оние што за време 91-та-2-та година организираат КНС бригада некоја, собра те платените, неплатени, тргна на боиштето во Вуковар и потака некој може да продолжи, а таму некаде низ Босна кај онај Требреница, по улиците пеа песмата «Изаджи момче на терасу да видиш, да сме свини Срби» и така ната како беше. И се вратија некои от тие наши македонски борци и е пренесо на стадионите. И кажа, ни кажа нас дека Гоце Делчев
е наша раса и ние сме от неговата раса, како да Гоце Делчев е само бела раса, другите се сите црна арапи се или жолта раса. Значи нещо нечуено, невидено. От кай се пренеси, како се пренеси. И той командант на тази дивизия, кой што иначе много говорливи води некоя телевизия, сега ни се прави неголемиот патриот, македонец, и ги пушта рогоите према Персия, и што да речам, фюрството било по-добро, односто по-лошо от фобията. Господа, Злата збори се? Што трпиме ние македонците. Много енигми, много енигми во разговорот. Треба малку да размислиме Саше, што е и како е. Плотан да винчи. Добро, благодарам. Би сакала да го прашам господинот Ангелов, нели како лидер на политичка партија, што е она што Македонија го прави погрешно во внатрешната политика или во политиката со соседите, што едноставно еве ни се случуваат вакви работи. Покрај Грција сега и Бугарија ни го врти грбот. Едноставно може да се качи некоја нова ситуација. И суште едно прашање би додала на тоа, дали не мислиш, генерале, дека ова влада успеа наистина да не скара со сите, па дори со Бугарија? Тука пред се мислам на оној филм од трето полувреме, каде што ние како држава го финансиравме, целиот филм беше насочен на сатанизирање на Бугарија и Бугарите. Дали мислиш дека тоа беше огромна грешка, особено во оваа фаза кога ние сме за влез во ЕУ, дека ние требаше да се седиме мадро и да не се караме нити со Бугарија, нити со никого, особено па не со Грција, со преименувањето на аеродромот, преименувањето на автопатот. Моравме да бидеме многу по-тактички тука и по-паметно да изиграме. Тоа исто како јас да сакам да влезам во некоја дискотека и на самиот влез на обезбеѓањето му викам на човекот, видиме колку си грд, како маслинка си у фацата. Мислам, да разбираш која ми е тезата. Филмот Трето полувреме според мене е одличен филм, ремек дело на македонската кинематографија. Сите честитки до целата филмска екипа. И не треба да се меша уметност со политика. Ма државата го помогна, генерале. Кога јас би бил држава, јас целиот би го финансирал. Ама во погрешен момент, ние сега се скаравме со нив. Да, меѓутоа јас за ово имам различно мислење, не смеат, значи бугарите да се лутат за работите кои што се изнесени во тој филм, од кој што и јас сметам дека целото тоа е вистинито, затоа што знаеме дека бугарите беа соработници со фашистите. Што се однесува до нашето влегување во Европската унија, единствениот проблем за да продолжиме понатаму на тој наш пат и кон Европската унија и кон НАТО е нашето име. Повеќе од јасно е дека во моментот кога ќе го промениме името, ќе го продолжиме нашиот пат кон Европската унија и веднаш ќе бидеме примени. Господине Ангелов, кој е вашиот став околу името? Треба ли да има компромис или едноставно стануваме Република Македонија? Значи, ние како достоинство потекнуваме од македонските бранители, односно од македонската полиција, армија и нашиот резервен состав, и во тој поглед ние имаме право да бидеме малку почувствителни од другите и можеби по-националистички определени. Ние и за време на парламентарните избори го кажавме ставот на достоинство дека треба веднаш да се прекинат овие срамни преговори. Меѓутоа, никако не можеме да оправдваме политиката на оваа влада, конкретно на Никола Груевски, која што тој се обидува да ги измами и меѓународната заедница и македонците. Тој на македонците изборува дека нема да го променат името, а на меѓународната заедница и ветува дека ќе го променат. Бидејќи понатамошното продолжување на преговорите со Грција значи подготвеност за промена. Ние сметаме дека треба да се направи или нека биде маж, веднаш нека ги прекине тие преговори, доколку е таков патриот како што се представува, па да видиме дали Македонија ќе исчезне или ќе обстанеме. Јас сум убеден дека ќе обстанеме, меѓутоа факт е дека ќе биде многу тешко, но можеби на тој начин ќе ја принудиме Европската унија да прифати, да не прифати такви какви што сме. Само што едно кусо прашање, затоа што имаме реклами, ве молам колеги. Дали вие сте за референдум, токму по ова прашање? Секако мислам дека референдумот е начин на искажување на мислењето на јавноста. Мислам, не, што мислиш? Што мисли Ангелов? Треба или не треба референдум? Јас сметам дека оваа генерација на македонци нема право да одлучи во името на сите претходни генерации македонци кои го дале својот живот за оваа држава. Значи, во последните неколку илјади години зборувам, но и не може да одлучи оваа генерација на македонци за идните македонци, за идните македонци, за идните генерации, а од друга страна, доколку има референдум,